Наследениот долг на јавното претпријатие Охридски комуналец четири пати поголем од прикажаното, вели директорот Најдески во емисијата Напладне. Една година од преземањето на мандатот на актуелната локална власт, многу ветувања, никаква реализација, рече на денешната пресконференција претседателката на Општинската организација на СДСМ Охрид Кристина Крлевска Деспотовска. Филмот Каде си, Адаме за животот на монасите на Света Гора вечерва пред охридската публика. Мозаици од ранохристијанската базилика во Октиси изложени во црквата Свети Никола во Струга. Времето утре сончево со мала до умерена облачност и температура од 5 до 12 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.